31-годишна девојка од селото Прибачево Кочанско Нокеска загине во сообраќајна несреќа што се случи на регионалниот пат Кочани Пониква кај местото аеродром. До несреќата дошло кога возачот на автомобилот со кој патувале од Пониква кон Кочани не го забележал скршнувањето, продолжил кон провалијата и иако се гледа траги од Кочање, излетале и се забиле помеѓу боровите насади. Джипот Туарек со бугарски регистарски таблички, кој е целосно уништен, го управувал лицето ИА 38 години од селото Облешево Кочанско, кој исто така се здобил со телесни повреди. Во возилото во моментот на несреќата имало и друга сопатничка на 28 годишна возраст, која се здобила со тешки телесни повреди, констатирани во Обшта болница Кочани. Обвинител од основното јавно обвинителство заедно со увидна екипа извршило увид на местото на несреќата, пошто ќе следува истрага за причините поради кои се случила. Во текот на денот, возилото на противпожарната служба со часови се обидуваше да го извади уништеното возило од провалијата. Граѓани кои во текот на денот го посетуваа местото на несреќата, коментираат дека патот на потекот каде се одвојува од аеродромската писта е необележан и без сообраќајна сигнализација, поради што доволно е само мало невнимание да се направи кобна грешка, посебно возачи кои за прв пат возат по него. Опасноста е уште поголема во услови на мрак и магла.